Собата за дискусија повторно е со вас, отворена за дискусија на тема која што е интересна за младите, а со години и години актуелна тема секогаш е студентското сместување. Обидите да дознаеме повеќе на што реагираат студентите, што бараат, што им е потребно кога станува збор за студентското сместување. Преку анкетата која што направивме универзитетските медиуми и ГЦМК не доведе до фактот дека вашиот водител кој што бил во студентски домови пред 30 на години забележува дека навистина работите се тука некаде во поглед на барањата на студентите и реакциите. Најчесто реакциите се за сместувањето да бидат сами во соби, да има поквалитетна храна и слично. Меѓутоа дека се отишло напред, барем во поглед на условите во студентските домови, факт е, затоа што често пати се говори за тоа колку се обновуваат работите, колку се реновираат домовите, и ако една од работите мора да се признае дека е во Македонија долго време нема изградено нов студентски дом, иако се најавуваат. Така да ќе се обидеме да разговараме на оваа тема во емисијава и со луѓе кои што директно работат во студентските домови и со представниците на студентите кои што ги пренесуваат нивните ставови. Наш гостин во нашата соба за дискусија е Виктор Велевски, директор на Државниот студентски дом Скопје. Господине Велевски, добре дојдовте во нашата емисија. И се разбира, се надевам дека ќе имаме разговор, дискусија која што ќе не доведе до одредени сознанија каде треба да одиме во иднината во студентското сместување. Вие сте на оваа позиција на Државниот студентски дом Скопје. Во вашиот мандат дали забележавте дека навистина се повторуваат барањата кај студентите, од прилика се движат во одредени насоки долги години? Веројатно и вие кои сте биле студент. Добро, и јас бев студент, нели, живеев баш тука во студентскиот дом Кузмин Јосифовски Питу. Точно е дека многу од барањата биле и во моје време актуелни и сега се актуелни. Ние како институција која што можам да кажам имаме најголем капацитет за сместување на студенти и исхрана на студенти, правиме се што е во рамките на нашите можности, во соработка, нели, со Министерство за образование и наука, со владата на Република Северна Македонија, да тие услови се подобруваат од ден во ден. Мора да признаеме дека некои промени не доаѓаат брзо, тие се за жал бавни, нешто поради човечкиот фактор, нешто поради финансиите кои што се за финансирање на студентските домови. Знаеме дека начинот на финансирање не е променет повеќе од можеби 20 години. А од друга страна, нели, потрошувачката кошничка и цените на продуктите секојдневно се во одреден пораст и тоа ни дава, да речам, еден хендикеп да побрзо ги менуваме работите, но сум сигурен дека во блиска иднина, со тоа што го имам како информации, тоа што во моментот го работиме, тие работи ќе бидат еднаш за секогаш надминати во постоечките капацитети кои што ги има. Кажавте во најавата дека нема изградено нови студентски домови. Тоа е така. Нешто е проблем со локации, посебно во Скопје, каде што, да речеме, јас како директор на најголемиот студентски дом во државата, секогаш сум за Стив да прерасне во мини студентски град, кој што ќе има, да речем, и капацитет за сместување и содржини кои што ќе бидат многу подобри за студентите од тоа што го имаат сега. Се стремиме кон тоа, но тоа, пак ќе кажам, се проекти за кои што треба време и истрајност, заради тоа што ние во државата имаме многу процедури, нешто бирократија, нешто кочници од трети страни, но сметам дека во догледно време тие работи ќе ги надминеме и ќе може да се пофалиме како држава дека сме застанале на страната на студентите и дека студентите ќе имаат подобар студентски живот во нашата држава. Што е она што директно до вас доаѓа како барање на студентите и забелешки? Реков, некако се повторуваат барањата, но веројатно до вас стигнуваат сите и имате сознание. Што имате детектирано дека најмногу се реакции и барања на студентите? Во моментот најголем проблем се условите за сместување во Кузмин Јосифовски Питу и во Стив Наумов.
Добро е што успеавме Гоце Делчев целосно да го изреновираме и таму условите се, можам да кажам дека во една пристојна форма, која што и студентите тоа го препознаваат и го чуваат како нивни дом, да речам втор дом, но во Кузма Јосифски Пито и во Стив Наумов условите за живење се на некоја пониска скала, која што да се изразам, не се многу добри за престој на студенти. Во делот на исхраната, нормално некаде има поплаки од страна на студентите, но тука е индивидуален човечки фактор, кој што го решаваме, нели, со разговор со вработените да повеќе внимаваат во делот на послужување на храната, во делот на приготвување на истата, тоест јас секогаш го употребувам зборот, правете како да правите за своите деца. Значи тоа е мојот апел до сите вработени во студентските мензи, заради тоа што ако студентот не е задоволен од храната, тука има нешто човечко. Не е до намирниците кои се обезбедуваат, тие се стандардни, тука е до кој како приготвува. Кај нас има, да речеме, поголеми мензи, каде што има поголем број на лица кои што се вклучени во процесот на приготвување на исхраната и сега може да се забележи, например, прва смена исхраната е добра, втора смена е помалку добра. Тоа е до човечкиот фактор, но гледаме да го надминеме и реагираме веднаш кога студентите ќе изреагираат. Јас сум достапен, значи најголем дел од студентите го имаат и мојот број и може да ме побараат во секое време. Сум нормално застапен на социјалните медиуми и секогаш враќам на пораките кои што ми ги пишуваат и забелешките кои што ги имаат. Но има и други проблеми кои што се провлекувале можеби повеќе од 30 години. Едни од проблемите за кои што реагираат најчесто се со санитарните јазли, со можноста за хигиенските потреби, за туширање, за капење, да имаат во своите соби санитарни јазли и да имаат тушеви. Колку е тоа изводливо во ваква ситуација и каква е состојбата во моментот? Знам дека во студентскиот дом Гоце Делчев е малку поинаку, но во Стив мислам дека се уште е состојба која што не одговара на стандардите. Во Гоце Делчев 2 од 4 блока имаат тоалети во собите. Оно што го барат и што сакаат да биде студентите. Другите 2 се заеднички тоалети. И тоа јас сметам и сум сигурен дека не може да се промени, заради тоа што тој објект е прво под заштита и не може да се менува ништо во делот на формата која што има и плюс таму собите се така проектирани да секој има, да речам, некој вид на интима која што му е потребна за да може да живее во студентски дом и квадратурата на собите не дозволува да се стави тоалет во деловите, нели, двата блока каде што истиот го нема. Во Кузма Јосифски Пито и во Стив Наумов исто се заеднички тоалети, освен во Стив во павилјони каде што тоалети имаат во секоја соба. Во Стив Наумов моментално работиме во трета зграда на реновирање и санирање на сите тоалети кои што ги имаме. Вкупно се 44 во трета зграда, заради тоа што прва и втора зграда се затворени за сместување поради оштетување на објектите. И сметаме дека во овие 2-3 месеци тоа ќе го санираме, заради тоа што, ќе бидам искрен, ситуацијата со санитарните јасли во Стив Наумов е во една незадоволувачка форма и тоа е заради тоа што, пак ќе кажам, 30 години никој не се занимавал со одржување или реновирање, санирање на тоа што го имаме, заради тоа што јас секогаш зборувам, ако дома не го поправите ѕидот, тој ѕид со текот на времето ќе се руши и може да ви падне вашата куќа. Така и во студентски, ако не поправаме на време, ако не санираме на време, тој проблем ќе се продлабочи и кога ќе се продлабочи требаат и поголеми финансии, можеби неможност да се веќе санира. Заради тоа што во зграда 1 и 2 има сериозни оштетувања на
статиката на објектот. Значи тоа е нешто што захтева повеќе средства и подолго време за да се санира, ако може да се санира. Рекоте дека сте Тоа го оставаме нели на стручните. така. Рекоте дека сте достапни за студентите, меѓутоа веројатно уште како важна е соработката и со нивните представници. Ние во емисијава ќе ја слушнеме, односно ќе ја видиме сега Ева Цветковска, која што е претседател на Сојузот на студенти на Универзитетот Кирил и Методи Скопје. Потоа ќе се вратиме во студио со продолжување на разговорот, но да видиме што имаат студентите преку својата организација забележано за студентското сместување. Она што го имам слушнато и сите поплаки кои што ни стига на нашиот пример Facebook или Instagram профил, за жал сите поплаки се за некои елементарни услови кои што студентите ги бараат во студентските домови. Значи нема некои екстравагантни побарувања кои што студентите ги очекуваат од студентскиот дом, туку се баш топло да им биде, да функционираат парната, за тоа што често се случува да бидат ненавремено пуштени или да не загреуваат доволно. Понатаму во некои студентски домови имаат проблеми со санитарните услови, дали во вецињата, со топла вода и така натака. Понатаму некој во однос на храната, иако генерално за некои студентски домови има баш добри коментари во однос на храната, но сепак за некои не, така што би требало да се посвети малку повеќе внимание на храната која што им се служи на студентите, така што генерално условите кои што студентите ги бараат со ние баш најосновните. Имаме контакт со моменталното раководство, еве конкретно јас за сите барања кои што можеби ми стигаат од страна на студентите, за последен ќе го дадам за пример барањето за отварање на читалните во состав на домовите. Веднаш исконтактирав со директорот и можеби за недела дена потоа беа отворени читалните во студентските домови. Додека за некои други работи, како типот на лифтот во Гоце Делчев студентскиот дом не работеше, што ги става студентите во ситуација да мора да се качуваат, не знам, 15 спратови пешки нагоре, што беше нели голем проблем. И сега тука ние поднесувавме барања и бевме во постојана комуникација со раководството во студентскиот дом, ама за жал врзаноста на раците од финансиски аспект на студентскиот дом не дозволува многу работи да се променат. Јас знам, бидејќи комуницирав со нив, дека они постојано пробуваат да го објават тендерот нели за реновирање односно за поправка на лифтовите, ама заради жалби на тендерот не може да го изреализираат тоа. Така што за некои работи кои што се во нивна за кои што имаат контрола, сметам дека се навистина респонсивни и брзо одговараат на нашите барања, додека за некои работи кои што се малку еден синџа во една поголема слика, работите идат поспора. Во насока на студентското сместување, она што можеме да го направиме е да притискаме за тоа што е ветено да биде изреализирано. Затоа што нели не може да се очекува од нас дека ние ќе дадеме некоја револуционерна идеја, дека ние ќе го понудиме пример архитектонското решение или ќе ги најдеме средствата за изградба или реновирање на тие домови, но она што го знаеме до сега е дека веќе и се во план од тоа што е разговарано и нели до сега што сме притискале, така што она што останува на нас е да продолжиме да притискаме тоа што е ветено да биде изреализирано. Еве, неназад, тоа е оно што студентите го имаат преку својата студентска организација да го кажат, значи стандардните забелешки, активности, колку значи за вас како прв човек на Државниот студентски дом Скопје соработката со студентите преку Сојузот на студенти? Тоа е нешто најбитно. Ако ние изворно не ги знаеме проблемите на студентите, не може да раководиме онака како што треба. Јас можеби предноста моја до сега е што живее во студентски и ги знам изворно проблемите заради тоа што сум ги осетил на своја кожа. И баш кога дојдов, почнав да решавам прво искрена заради тоа што тоа е нешто најлесно да се реши, кое што не захтева дополнителни финанси и дополнителен ангажман, туку само разговор со оние, како што кажав претходно, што ја подготвуваат храната. Значи види на добро би било практично луѓе кои што ќе бидат нови позиции да бидат што биле студенти, брзо ги знаат, на своја кожа ги почувствувале проблемите. Да. Така е, согласувам и еве апелирам секогаш да студентските домови ги водат луѓе кои што биле и знаат
како е и да нема топла вода, како е и да биде исхраната лоша, како е и сме биле сведоци и хигиена и сите оние услови кои што се во целокупното живење на студентот, така да полесно ги решаваат заради тоа што се соживуваат со нив, со студентот. Биле на тоа место и знаат како е кога јас сум бил студент, како било кога немало кој да ми го реши мојот проблем. Така, што преземате? Што можете, докаде се ингеренциите на еден прв човек на оваа институција и од што зависи решавањето на проблемите? Еве, реновирањето веројатно потребно е пак да isfinansира државата. Како функционира сето тоа, што до сега е преземано, што се планира? Најголем проблем во студентските се финансиите. Кажав, проблематиката на финансирање на студентските домови не е промената некои 20 години и покрај тоа што цените на намирници, на струја, на се што е, да речем, во делот на функционирањето на институцијата се пораснати, но со помош на Министерството и владата пребродуваме во овие моменти, да речем, да не застанеме со тоа што го правиме. Веќе е потпишан договор со КФ банка. Тој договор е 25 милиони евра, кој што го потпиша Министерство за образование и наука и владата на Република Северна Македонија за реновирање на сите студентски домови во државата. Тука ние имаме, да речем, како најголеми некој еден вид на приоритет. Се прават веќе проектите за Кузман и за Стив Наумов, така да Кузман ќе биде првиот кој што е влезен во програмата за енергетска ефикасност, така и проектот. Тоа значи фасади, прозори, врати, помошни делови. Тука, например, има проблем со противпожарни скали. Тоа треба да се инсталира, реновирање на мензите. Сега добивме помош од Министерство за образование и наука во делот на апарати за мензи, кои што не беа променети некои 40 и кусур години. Тоа се шпорети, фриждери, фритези, печењари, све што е нели потребно за функционирање на една сериозна менза која што обслужува повеќе од 2000 студенти. И искрено сум благодарен што државата после долги години има сенс за развој на студентските домови, заради тоа што ние и текако може да бидеме и профитабилни, може да застанеме и на здрави нозе и да во иднина не зависиме од волјата на владата или на Министерството. Нормално соработката мора да постои, заради тоа што ние сме дел од системот на управување на власта, но треба малку и да се трудиме да заработуваме самите, да бидеме самоодржливи, тоа значи издавање на соби летниот период, кога немаме студенти, функционирање на мензите и за други оператори, учество на тендери, продавање на да речем оброци на фирми, исхрана, пералните кои што ги имаме, исто може да се стават во функција да заработуваат пари и најбитното е отварање на студентските бифеа, кои што на времето, ако прашате некој од Скопје, ќе ви кажат дека тие работеле со полн капацитет и заработувале плата за целиот студентски дом. Сега ќе видиме, бидејќи рековме во тој проект се вклучени останатите студентски домови во државните говориме, да видиме што и студентите на Универзитетот Гоце Делчев, второ рангираниот во Македонија, размислуваат во поглед на студентското сместување, иако е таму малку покарактеристична сликата, бидејќи повеќе доминира приватното сместување, но во секој случај проблемите на студентите треба да се слушнат и видат секаде. Студентите најмногу што се жалат е во однос на условите. Меѓутоа, во контакт со нив, дојдовме до информација од Универзитетското студентско собрание дека условите во последните години се подобрени, особено пред короната. Сега, нели, кога дојде пандемијата, многу од студентите си отидоа, бидејќи студентските домови беа затворени и сега повторно се отворени. Меѓутоа, голем дел од нив воопшто и не се сместени во овие студентски домови повеќе.
Забелешките се во однос на храната, например, конкретен пример дека немаат доручек. Условите секогаш може да бидат подобри и ќе се залагаме, како студентско собрание до крајот на мојот мандат да имат малку барем подобри услови од тоа што е сега. Во Штип пред короната, значи студентите најмногу беа сместени во приватен смештај, бидејќи тоа е поради субјективни причини, нели секој има различни причини поради кои е во приватен смештај, дали е тоа поради подобри услови или слично. Најмногу сакаат во приватен смештај и ќе гледаме, ќе пробам да се заложам тоа некако тој менталитет да се промени и студентите да се вратат онаму каде што треба да припајат во студентските домови. Ете, тоа беше Мирко Наджаков, председател на Сојузот на студенти на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Проблемите слични, со мали разлики, бидејќи реков доминира приватното сместување. Токму таму господин Невелевски долги години се заговараше потребата од изградба на студентски дом, што никако да започне во Скопје, колку што сам се планираат нови студентски домови, но некако не доаѓа во прв план таа потреба за изградба на нови студентски домови. Запознати ли сте со оваа проблематика? Што е тоа што е проблем да немаме уште нови студентски домови долги години? Што е проблем? Најголем проблем, како што кажав, се финансирањето на изградбата на тие студентски домови, но јас би дал друг приоритет во моментот. Тоа е да ги санираме прво оние кои што ги имаме и да ги ставиме во полн капацитет, како што личеле и како што треба да личат. А после, ако има потреба, што јас сметам дека, да речем во и Штип и Кавадарци можеби, Струмица, каде што има поголем број на факултети. Така и да не забраваме и Битола. Кичево, нели има и таму факултети, да се, ако се види потреба, да се изградат дополнителни капацитети во постоечките студентски домови. Заради тоа што ако земеме студентската населба Стив Наумов, таму има простор за изградба на нови згради, на, не знам, нови павилјони кои што ќе го зголемат капацитетот и ќе може да разговараме веќе за нешто навид студентски град. Или мини студентски град каде што ќе биде атрактивен и да привлечиме и компании кои што ќе инвестираат во тој дел. Не сум толку за изградба на нови, заради тоа што прво треба да видиме кога ќе ги реновираме сите студентски домови, кој ќе биде интересот на студентите, заради тоа што ние сега во моментот не сме полни. Во моментот има ли доволно капацитет за побарувањата на студентите? Има капацитет. Бидејќи своевремено беше тешко да се најде место во студентските домови. Сега? Многу голем дел од студентите кои што студираат во Скопје се одлучуваат на приватно сместување. Сега може би се и поради финансиите дома кои што ги имаат и условите кои што ги нудиме, заради тоа што ние не може сите да ги сместиме во Гоце. Гоце има капацитет до 216 студенти и тој е исполнет до последно легло. Да речеме во Кузман имаме уште некое слободно место. Во Стив, во трета зграда имаме доста слободни места, кажав заради условите кои што ги нудим. И знаете, секој студент кој што ќе дојде сака да живее во добра соба, да има добри услови, да нема влага, да има добар тоалет. Па натаму. Да, така ги рангираме моментално заради тоа што Гоце. И самите студенти ги рангираат. И студентите, да, заради тоа што Гоце стварно е во топ форма и е целосно изреновиран, освен мензата е останата таму, но ќе гледаме со наши средства да ја направиме онака како што треба. Како влијае на работата на студентските домови пандемијата и онлайн наставата? Дали се почувствува, дали тоа е проблем за студентските домови? Огромен проблем е заради тоа што ние се финансираме по основ на партиципација која што ја добиваме по сместен студент. Таа ни ја исплача Министерство за образование и наука, кога беше, да речеме, преполовен капацитетот, кога работевме со 40% капацитет, осетивме многу заради тоа што се намалуваат финансиите, а режиски трошоци, се она кое што е пропратно за функционирање на домото, станува, да речам, горе-доле исто. Заради тоа што вие грејењето кое што го имате конкретно за Гоце, таму грее парното и за
500 студенти грее и за 1200. Значи е цел систем кој што не може да биде сопрен. И во тој контекст, нели, трошоците остануваат исти, а се намалуваат приходите кои што ги имаме. Тука имавме голема помош од државата, каде што користевме мерка за исплата на плати со помош на Министерство за образование и наука, ги покрива барем платите кои што ги имаме за вработените и така некако пребродивме во тој период, за да не пак навлегуваме во долгови и да имаме неплатени фактури кон добавувачи, режиски трошоци и така натаму. Која е цената која што плаќаат студентите од целокупната цена? Колку плаќаат студентите? ДСД Скопје е 3500 денари. Тоа значи сместување, 3 оброци, се што, нели, следува. Се надеваме дека студентите ќе ги слушате и ќе се решаваат нивните проблеми и дека ќе додат подобри услови. Меѓутоа, на крајот, сите најавуваат и да се надеваме дека ќе биде така дека ситуацијата со пандемијата ќе се стабилизира. Тоа ќе биде момент во кој што ќе се вратат сите студенти во студентските домови. Сметате ли дека воопшто и оние кои што ги водите вие општо студентските домови во држава ќе бидат подготвени за тој момент со оглед на ситуацијата сега и наеднаш враќање на сите студенти? Ние оваа година работиме со целосен капацитет. Значи, секаде во нашите објекти беше пуштен цел капацитет за сместување. Сега некаде не се сместени, да речем, поради X причини, кажав, услови се она, но еве Гоце, например, Гоце Делчев, студентскиот е исполнет до последно легло и е радост кога гледате во студентски да има луѓе, студенти кои што, нели, функционираат, се дружат и така натаму. Заради тоа што зошто ние би постоеле ако не се полни нашите студентски домови и зошто би земали плата? Наједноставно кажам. Ние постоиме за студентите и затоа кажав, студентите го имаат мојот број, можат да ме најдат на социјални мрежи и да реагираат за она кое што не им е исполнето или да разговараме за идни работи кои што треба да ги направиме. Така и да завршиме, би можело да се каже што е подобро? Дали студенти кои што ќе молчат или авангарда која што ќе кажува и ќе критикува? Јас никогаш не сум молчал, ги охрабрувам сите да бидат авангарда заради тоа што тие се еднината на државата и мора да ги слушнеме. И да им се решаваат проблемите. Па нормално. Ви благодарам многу, господин Велески. Благодарам. Ето тоа беше она што е нашиот придонес во увид во состојбата во студентските домови во држава, да се надеваме дека студентите ќе бидат гласни, авангардни, како што треба да бидат и така да се борат за она што им е потребно и во поглед на студентското сместување.